Со освоено прво место се врати екипата на Фудбал Старс од Кочани од меѓународниот турнир Сандански куп, што по шести пат се одржа во истоимениот град во Република Бугарија. Нашиот клуб го претставуваа фудбалерите од генерацијата 2006, кои со вкупно четири победи против своите противници го потврдија талентот и одличната подготвеност, па заслужено го добија златниот пехар и медалите. Освен нашата екипа, во оваа конкуренција немало други претставници од Македонија. Најавата за успехот на младите фудбалери дошла уште во првата средба против бугарската екипа на Миньор од Перник, при што Фудбал Старс победил со убедлив резултат од 5 спрема 0. А во третото коло повторно било остварено убедливо водство и победа од 5 спрема 1 против екипата на Локомотив Го од Софија. Со тоа, нашите фудбалери го обезбедиле учеството во финалето за освојување на првото место. Завршната средба се одиграла во неделата, а фудбалерите од Кочани за противници ги добиле своите врсници од силната екипа на Септември од Софија. Изедначениот квалитет и резултатот од 2 спрема 2 по завршувањето на регуларниот дел од натпреварот не ја разнишале самодовербата на момчињата од Фудбал Старс, па по изведувањето пенали тие имале поголема сигурност и спортска среќа и со резултат од 6 спрема 5 дошле до шампионската титула. Одличниот настап на нашиот тим е потврда дека Кочани располага со талентирани фудбалери, на кои неопходна им е соодветна поддршка. Турнирот во Сандански поминал во одлична атмосфера, при што учествувале вкупно 80 екипи со фудбалери од генерациите од 2001 до 2009 година. Освен натпреварите, за присутните тренери и спортските работници од сите тимови бил организиран и стручен семинар.